Припадници на полициските специјални единици симулираа заштита од напад на важно лице. Во касарната Илинден во Скопје учествуваа на вежбата со наслов VIP 2017. На готов беа полицајци од специјалната единица и припадници на секторот за заштита на лица и објекти, информираат од Министерството за внатрешни работи. Министерот Оливер Спасовски наблюдуваше од далеку. Денеска се покажа професионалноста, ефикасноста, подготвеноста на оваа единица и на одделот за обезбедување на одредени личности и објекти. И навистина можеме да бидеме задоволни од она што го презентира македонските полицајци. Тоа дополнително не обврзува нас како раководство на Министерство за внатрешни работи да им создаваме услови за работа, да ги поддржуваме во професионалноста, се со цел да имаме безбедни граѓани и безбедна Република Македонија. Спасовски вели дека ова е рутинска вежба, отфрлајки дека има сознанија за можна директна закана за високи владини функционери во Македонија. Запрашан дали и натаму заради движењето на VIP лица ќе се запира целиот сообраќај низ центарот на Скопје, тој рече дека законот тоа го предвидува за неколкумина државни функционери и високи гости од странство. Нашите позитивни законски прописи во овој дел се такви какви што се на сила и за одредени личности, тоа не се многу, тоа се 2-3 личности во Република Македонија, председател на собрание, председател на владата, за кои што има посебен режим или прв степен на обезбедување и која за тоа идат гости. Спасовски призна дека ова е прв пат специјалците да имаат заедничка вежба со сценарио заштита на VIP лица. Вежбата доаѓа 6 месеци по насилниот упад на голема група во собранието на Македонија, кога беа повредени стотина лица, меѓу кои десетина пратеници. Полицијата во првите часови не интервенираше соодветно, ниту за заштита на институцијата, ниту пак на политичарите внатре во собраниската зграда.